Повеќе од месец и половина на страната за проверка на состојбата на квалитетот на воздухот нема информации за град Тетово. Луѓето не можат да проверат каква е состојбата со PM10 честичките, но јасно е дека воздухот е многу загаден, информираат од граѓанската иницијатива „Заедно против загадувањето на Тетово“, кои денеска излегоа со флаери и им ги поделија на тетовци, со што уште еднаш апелираат за проблемот кој веќе со месеци го има Тетово. Граѓанската иницијатива „Заедно против загадувањето на Тетово“ последниве два месеци имаше неколку различни активности за подигање на свеста околу загадувањето. Ова е последна активност, последниве два месеци, делење флаери низ цел град и перформанс за подигање на свеста околу загадувањето. Значи, сакаме да упатиме апел до сите граѓани на Тетово да користат алтернативни превозни средства, да ги остават барем неколку дена своите автомобили дома и да користат точаци и да не палат оган и да не горат ѓубре во отворено, значи, поради тоа што тоа придонесува дополнително за загадувањето на воздухот, кој последниве денови е исто така на високо ниво. Какви се резултатите кои досега ги постигнавте со оваа акција? Па, имавме различни работилници, на работилниците учествуваа над 200 души, средношколци и млади од Тетово, што значи они директно ја пренесуваат пораката кај нивните родители, кај нивните соученици и исто така цело време упатуваме апел да се намали загадувањето. Сите да придонесуваме, пошто сите го дишеме истиот воздух и загадувањето итекако е голем проблем на тетовчани. Загаденоста на воздухот е проблем кој не треба да се занемари, затоа што проблемите по здравјето на луѓето ќе се рефлектираат понатаму, апелираат членовите од граѓанската иницијатива.